колку заработуваат менаџерите на големите автомобилски компании. Сите детали за новиот Mini Aceman. Lamborghini Urus доби верзија со приклучен хибрид. Intel Design со два извонредни модели. MG Cyberster во Европа чини 26.000 евра повеќе од колку во Кина. Автомагазин, сабота, напладне на Телма и во 17 часот и 15 минути на Алсатем.